дали продолжуваат низата на оставки во раководните структури, во политичката партија Левица. Откако до редакцијата на Канал 5 пристигна информација за неколку нови заменувања на членови на партискиот президиум и секторски координатори од редовите на партијата, поставивме неколку прашања до партијата. Дали Јован Краевски и Гораст Муратовски се разрешени од ваша страна или сами поднесоа оставки во вашето оригинално тело, наречено Президиум? Кој е точниот датум кога координаторот на секторот економија Јулијана Колариќ си поднела оставка од функцијата во партијата? Кој е точниот датум кога координаторот на сектор образование Жаклина Филиповска си поднела оставка од функцијата во партијата? Оттаму наместо конкретен одговор на прашањата, само накусо ни беше одговорено дека Левица била посилна од било кога. Левица е најбрзо растичката партија во Република Македонија и во овој изборен циклус Црвениот бран ке резултира со двоцифрен број на пратеници. Распространетата структура низ државата и растичката подршка ја прави Левица посилна од било кога. Стои во одговорот на Левица. Овие турбуленции во Левица се случуваат непосредно пред почетокот на првиот круг на председателските избори и кампањата за парламентарните избори.